Активирај Блипи портал. Со радост викни ти, нешто ново научи. Блипи! Хеј, ѓубреџиски камион! Го гледам, а и ми мириса. Леле мац, дури и тебе ти смрди. А ти си робот. Чекај, од каде доаѓа зуењево? А, муви! Еј, мувите влетаа во ѓубреџискиот камион. Се прашувам зошто мувите сакаат ѓубре. Одлична идеја, Мац. Ќе влеземе во ѓубреџискиот камион и ќе дознаеме. Ќе ми требаат крилја. Потврдувам крилја. Активирај Блипи портал. Блипи мобилот е спремен за авантура. Да откриеме зошто мувите сакаат ѓубре. Смалување! Не диши, Мац, влегуваме! Во ѓубреџискиот камион сум. Добре ми дојдовте, јас сум мувата Хорас. Изгледа прв пат сте тука, а? Здраво, Хорас, јас сум Блипи. Прв пат влегувам во ѓубреџиски камион. Смртка помалку, а? Мене не, обожувам мирис бит. Дојдете по мене, ќе ви го покажам местово мое. Тука сум на свое. Шуби-дуби-ду. Ау! Упси, се извинувам за тоа. Хеј, Хорас, зошто мувите сакаат ѓубре? Бидејќи е вкусно и ѓубрето ме поттикнува да летам. Имаме смрдлив граф, биено сирење, мрсни кутии за пици, дури и остатокот од некаква каша. О, извинете, тоа е од графчето. Можам да те одвезам до најблиската градина, тоест до ресторанот за муви. Хорас! Каде си? Сѐ се претвора во ѓубре! О, ова е торта! О, не, не е торта, ама вкусно е! Да брзам мора, јадењето ѓубре ми е фора! Сега Хорас има повеќе енергија. Аха, што значи, откривме зошто мувите сакаат ѓубре. Бидејќи смрдејата ги привлекува и тоа им е храна. Колку смешно! Ажурирај го одговорот, Мац. Да, господине Блипи, за мене ѓубреџискиот камион ми е како постојано отворен ресторан. Уху! Напред, Хорас! Благодарам! Поздрав, Блипи!